механичар, мехатроничар. Тоа е насока која што изучуваат учениците, ги изучуваат проблемите на колите и истите да ги поправат. Сега да видиме како ја изучуваат оваа насока. Овде ја изучуваат практичната настава оваа насока. Сега ќе позборуваме со еден ученик од оваа насока. Здраво, како се викаш? Се викам Томче Христовски, учам во средното Обштинско училиште Ристо Ристовски Ричко. Нашата професија е автотехничар мехатроничар. Се занимаваме и изучуваме со моторните со внатрешно согорување. Исто така во втора година ги изучуваме составните делови на моторните возила и вршиме демонтажи и монтажа на истите. Во трета година изучуваме, надокнадуваме изучувањето на дизел моторите со системите на возилото, систем за ладење, кочење, управување и подмачкување, така што во четврта година ги надокнадуваме знањата од трета година од предметите електроника и електротехника кај моторните возила. Со што ќе се представите денеска? Со Peugeot 206, центрирана преден трап. Здраво, како се викаш? Се викам Станковски Даме, учам во Средно општинско училиште Ристите Скиричко. Кажи ми, од каде е желбата да се запишеш во оваа насока? Желбата во оваа насока е, сакам да ги приучувам моторните возила и нивните проблеми. Дали е тешко да се изучува оваа насока? Тешко е ако воопшто не те интересира да изучуваш, а ако сакаш и има желба, не е ништо тешко. Со што ќе се представите денес? Ќе се представиме денеска со центрирање на преден трап на Peugeot 206. Што е проблемот во оваа кола? Во оваа кола е проблемот изместен на предниот трап и ги потрошува пневматиците неравномерно. И како ќе го поправите тоа? Сега правим возилото, го примаме во надворешниот дел во кругот пред сервисот, ги го периме долниот дел и возилото цело. Потоа возилото го приваме во сервисот на двостубната дигалка, го креваме, ги пуштаме штрафовите на споните за да се штелува предниот трап. Што е потребно понатаму? Понатаму потребно е возилото да се донесе на каналот за центрирање, да се паркира со предните тркала на лизгачките тањери, да се извадат кочниците од лизгачките тањери за да се отпушти возилото, да се пневматиците да се ослободат. Потоа се местат држачите на колцата, на тркалата односно. Откако ќе ги наместиме држачите на тркалата, потоа ги местиме сензорските глави. Потоа, откако ќе ги наместиме сензорските глави, го местиме држачот на волан. Откако ќе ги наместиме сите елементи на компјутера што му помага да центрира, потоа ја земаме сопрекајната дозвола од возилото, односно контролната книжка. Внатре, во контролната, во сопрекајната пишува година, модел на возилото, се. Потоа што правите? Потоа, откако ќе провериме што пишува во сопрекајната, ги внесуваме податоците во компјутер. Откако ќе ги внесе податоците во компјутерот, ни покажува компјутерот колку е изместена, колку се изместени гумите, колку треба да се штелува, колку треба да се штелува за амортизерите и се што треба. Кои се придобивките од ова центрирање на автомобилот? Придобивките од ова центрирање на автомобилот се тоа што ќе се намали триењето на пневматицата, односно гумата со асфалтот, каде што гази возилото, ќе се намали потрошувачката на гумите, на крампоните, ќе се автоматски тогаш ќе се намали триењето, односно ќе се намали тресењето на маската во внатрешност од возилото, нема да треси, ќе биде постабилно. Со тоа центрирање ќе се намали потрошувачката на возилото, ќе нема некаков терет, нема да носи настрана, ќе може возилото да
нема да може возилото да забегува лево или десно, ќе види центрирано и ќе види се во ред. Колку време е потребно за да се дознае ваков проблем истиот да се поправи? Па околу еден час е потребно да се, мислам, кога ќе го примиме возилото, шоферот или собственикот на возилото ни кажува дека на возило му се абат гумите на страна, нешто ми носи предницата и друг проблем. Ни кажува тој што е проблемот, ние одма знаеме каде треба да се провери, го проверуваме, ако е за центриране го местиме за центриране и го правиме возилото. Пример за центриране возилото се работи околу еден час. Што друго најчесто изучувате? Најчесто што друго изучуваме сите составни делови на возилото. Се што треба, најчесто вака центрираме други поправки на моторот од возилото, сменуваме филтери, масло и други такви работи. Дали имате целата потребна опрема за изведување на практичната настава? Да, целата потребна опрема имаме за практичната настава во ДВО Работилница. Тоа беше се за денеска, а вас, драги гледачи, ако случајно ви се расипи вашиот автомобил, слободно можете да дојдете тука, овие ученици со задоволство ќе го поправат.